пред камерите, пред вашата камера, пред Телма да ви кажам. Значи пред вашата камера, бидејќи овде како висок полициски функционер паднат од Господа во Министерство за внатрешни работи, овде се заканувате дека јас ке сум одговарал за нешто. Ева, ка јавно ви кажам, дека и ти, и оној, како се вика министерчено из Куманова, Оливер Спасовски, ке ми плукнете под прозор сите заедно. Значи, ке ми плукнете под прозор.